замена од душек од Гитинов. Еве го Верхушин. Тешко излегува во дуелите со Сајтиев. Еве го, доаѓа на душек од 22 години. Два пати европски, два пати светски првак. Најдобар борач за 1996 година, прогласен токму на Олимпијадата, она најголема манифестација во Аталанта 96. Интересен стил, што не се обаре многу, што сме навикнали да го гледаме. Виртуозен, брз, снажен и пред се располага со една огромна досега за нас невидена техника. Сајтиев. Наредно веќе еде вака на овој начин публиката да го бодри. Ќе му даде поттик на Верхушин да издржи колку што може. Дали ќе отушира таму со Сајтиев сега својот противник, освои во серија 4 или 5 поени, туш во овој момент. Една минута и 12 секунди му беа потребни. Аплаузи на отворена сцена ги заслужи. Извонреден Сајтиев.